Мислам дека повеќе од било каков одговор за сите вас би било интересно уште еднаш само да го прегледате видеото од барањето на ВМРО-ДПМНЕ и само да ги следите ликовите. Тие ликови на првите луѓе на ВМРО-ДПМНЕ ја испраќаат пораката. Бараме избори и се молиме и се надеваме дека нема да ги добиеме. Меѓутоа, ја дадоа таа иницијатива, ја дадоа таа иницијатива 5 минути по важното гласање во Собранието, не баре сака и со таа изјава да заборавиме дека Македонија успеала да реши еден проблем. Сакаа помалку да ја сменат темата, бидејќи темата не им одговара. Темата покажува дека ако сакаш нешто да се реши, ќе го решиш. Дека ако сакаш да ја ослободиш државата од изолација, ќе ја ослободиш. Дека ако сакаш перспектива на своите граѓани, ќе им понудиш отворени, а не затворени врати. И на тоа се должеше таа иницијатива да се бараат избори, ама да се наоѓа начин како тие да не се случат. Ние сериозно ќе ја разгледаме, има многу аргументи и во полза на една таква иницијатива, и дефинитивно, за разлика од ВМРО-ДПМНЕ, ние ќе ги почитуваме законите кои оваа држава си ги донела. Така што одговорот на вашето прашање ќе биде да. Во такво сценарио, ние она што стои во законите од прва до последна точка ќе го исполниме.